2. Во него ќе гледате. Русите воодушевени од Охрид. Промоцијата во Москва повеќе од успешна. Во Струга се одржа панел дискусија за згрижување на децата кои просат. Дебата за оствареност на индексот за детските права. Учениците од Основното училиште Свети Климент Охридски го одбележа Меѓународниот ден на книгата. Книжевниот свет одбележа три децени од смртта на истакнатиот писател Живко Чинго. Опожарено возило во Охрид. СВР Охрид презема мерки за откривање на сторителот на ова дело. Тешка кражба извршена во црквата Свети Никола во Мали Влај. Масовно трујење во фабрика во Тетово, хоспитализирани над 220 лица. Ова се само дел од настаните кои ги обработувавме. Во дневникот на О2 и изборна вести од светот и спортот. Започнуваме со трите настани кои го одбележа денешниот ден. Што ги воодушеви русите од Охрид? Панел дискусија за згрижување на децата од улица. Запор предизборниот молк во Србија во пресред на председателските избори. Тоа беа најавите за трите настани кои го одбележаа денешниот ден, а како што најавивме, богатото културно, историско, духовно и природно наследство на Охрид представено пред туроператори и туристички агенции, медиуми представници на Руската асоциација на туроператори и Федералната агенција за туризам. Русите воодушевени од Балканскиот Ерусалим. Првата група руски туристи ја очекуваме веќе во месец септември. Овој прилог почитувани се подготвува и веднаш штом биде готов, ќе можете да го погледнете. А започнуваме, се префрлуваме на она што беше денеска актуелно во соседна Струга. Имено таму центарот на заедницата на Општина Струга денеска организираше панел дискусија на тема «Згрижување на деца од улица». Панелисти на овој настан беа членовите на Координативното тело за спречување и отстранување на питачите на територијата на Општина Струга, кои го сочинуваат представници од Центарот за социјални работи, Министерството за внатрешни работи, Општина Струга, Црвен крст, Здравствен дом, Ученички дом и Невладиниот сектор. Не само во лето, туку веднаш со затоплувањето на времето во Струга се јавуваат голем број деца кои просат по улиците. Тоа од една страна представува грда слика за овој туристички град, но од друга страна и децата се злоупотребени, што представува дополнителен проблем за надлежните институции. Надлежните вели баута при вакви случаи постапуваат според насоките од акцискиот план на Министерството за труд и социјална политика. Тоа значи дека кога ќе се затекнат деца на улица кои просат, тие веднаш се одстрануваат од улица и им се назначува старател, кој има задача да ги однесе децата затекнати на улица во медицинска установа. Каде што им се зема крв и урина и лабораториски извештај ни дава центарот, кој извештај ние го препрачаме во центрите од каде што доаѓаат дотичните лица. Ова е се со цел да се види дали децата се заболени или имаат некои аномалии во нивното здравје. На ова, веројатно, Министерството го потикна затоа што има бебиња, има деца во најмала возраст, кои се многу мирни во преградките на нивните родители. И се сомневавме дека таквите деца може би користат некои супотропни субстанции. Меѓутоа, од извештаите на здравствената установа немавме такви деца со користење на супотропни субстанции. Според баута постои сомнеж дека децата кои просат заедно со нивните родители во Струга се носат на организиран начин. Престојувалиштето не им се знае. Дали доаѓаат од секојдневно од другите градови или пак непријавени во градот престојуваат преку ноќ. Овде и пак утредента излегуваат на улица.
Јас и денеска на ова координативно тело или на дебатава што имате организирано, ќе предложам да се вклучи малку повеќе полициската станица со нивните представници. Влезовите во градот се знаа, се два или три влеза. Таму да се организираат пунктови и да се пратат возилата со кои тие доаѓаат. За искоренувањето на просењето на децата по струшките улици неодамна беше формирано и координативно тело задолжено да врши надзор, спречување и отстранување на лицата кои ќе бидат затекнати при просење на подрачјето на општина Струга. За кој ќе дискутираме денес, дава една лоша слика за градот. Не можеш, например, на мирно да пиеш ни едно кафе во Струга, пошто се изголемен бројот на децата на улица и питачите, па затоа денес сме мобилизирани сите институции заедно, значи, да соработуваме и од денеска да решиме како да се справуваме со проблемот. Ако не потполно да го решиме, барем да го да се најдат некои можни решенија, барем за намалување на овој број и да се подобри ситуацијата. Според Катерина Талевска, Скепаруска низ Струшките улици најчесто проса деца од ромска националност на возраст од 7 до 14 години. Можеме да ги поделиме во неколку групи. Тие се деца кои што доаѓаат најчесто од семејства во кои што се нарушени семејните односи, деца на без семејни грижа, односно без родители, или деца на кои што каде што родителите се веќе разделени. Организатор на панел дискусијата «Згрижување деца од улица» беше центарот на заедницата на општина Струга. Во Средното општинско стручно училиште Свети Кирил и Методи се одржа првата дебата за оствареност на индексот за детските права. Дебатата се организира во рамките на редовните активности на Коалицијата на младински организации Сега и Младински совет Охрид, согласно проектот за имплементација на Конвенцијата за правата на детето во Република Македонија. Правата на децата се на задоволително ниво, иако се уште постои голем број нив кои што не ги познаваат ниту своите права, а уште помалку своите обврски, вели Весна Цветановска, локален координатор на Коалицијата Сега за имплементација на Конвенцијата за правата на детето. Според неа, за подобрување на состојбата потребно е да се работи дополнително на оваа тема, заедно со педагошко-психолошките служби во училиштата, со самите деца правобранители, меѓутоа и со ученичката заедница како клучен носител на овој проект. Резултатите се задоволителни, посебно во изминатите неколку години. Бележиме препознавање на децата правобранители поголемо, со поголем интензитет, и постојат деца кои што навистина се интересираат да работат, навистина сакаат да знаат повеќе за своите права, но затоа сме и ние тука како локални координатори со нашите активности да ги поттикнуваме повеќе да прашуваат, повеќе да се интересираат за секое свое право, но и за обврската која што излегува од тие права. Во таа насока, во Основното училиште Братство и Единство и Средното Обштинско Стручно училиште Свети Кирил и Методи, на секои две години се одбираат деца правобранители, кои што се заштитници и адвокати на детските права во училиштето. Исто така, со намера за унапредување на детските права, минатата година била спроведена анкета помеѓу учениците од втора и трета година, која треба да даде одредени резултати во која насока треба да се работи на тоа поле. Ги добивме резултатите, ги сумиравме и во тек е одвивање на првата дебата во однос на тие 12 индикатори и се надеваме дека ќе добиеме позитивни резултати во однос на унапредувањето на детските права во училиштето и како можеме понатаму да работиме на подобрување на комуникацијата меѓу професор ученик, едноставно да создадеме подобри мостови на соработка помеѓу институцијата ученик и институцијата професор. Инаку денеска во Средното општинско стручно училиште Свети Кирил и Методи се одржа првата дебата за оствареност на индексот за детските права. Дебатата се организира во рамките на редовните активности на Коалицијата на младински организации Сега и Младински совет од Охрид, согласно проектот за имплементација на Конвенцијата за правата на детето во Република Македонија.
По повод 2 април, меѓународниот ден на книгата за деца, основното училиште Свети Климент Охридски и библиотеката Григор Прличев, денеска во салата за приредби на училиштето одржаа средба на учениците со македонскиот писател за деца и млади Тоде Илиевски. Охридскиот писател Тоде Илиевски учениците од основното училиште Свети Климент Охридски ги запозна со самиот празник на книгата, истакнувајќи дека е воведен првпат во 1967 година од страна на меѓународниот одбор на книгите за млади. За жал, Македонија е единствената земја на Балканот што не е членка на меѓународниот одбор на книгите за млади, светска организација со седиште во Базел, Швајцарија, вели писателот Илиевски. Оваа светска организација го одбрала 2 април како меѓународен ден на книгата, ден кога е роден славниот дански автор на бајките Ханс Кристијан Андерсен. Целта на формирањето на организацијата е да ја промовира книгата и да даде поттик за творештво и читање кај најмладите. Во Скопје вчера се одржа книжевно планне преку кое книжевниот свет одбележа 3 децени од смртта на истакнатиот македонски раскажувач, романсиер и драмски писател Живко Чинго. Преку расказ од неговата замислена земја Пасквелија, книжевниот свет се подсети на големите дела на безвременскиот раскажувач, романсиер и драмски писател Живко Чинго. Мокните приказни и атмосферата што великанот ја градеше низ своите дела и по 3 децении се барани меѓу читателите. Мораме да кажеме дека еден од тие репери што всушност е писателското постоење е долгиот живот на книгата. Сите книги на Живко Чинго, особено антологиските Пасквелија, Нова Пасквелија и Големата вода, се влезени во нашата колективна меморија, кои што живеат и ќе живеат, истакна Братислав Ташковски од градската библиотека Браќа Миладиновци во Скопје. Чинго со своите раскази докажал дека е автор кој загрижено го наблюдувал животот и успеал да го одржи, нагласи професорката Весна Мојсова Чепишевска од Филозофскиот факултет во Скопје. Делата на Чинго остануваат како завет и за неговите внуци, кои со гордост зборуваат за големината на писателот. Посебноста на Чинго не е само неговиот талент, неговото вешто перо и она како гениален ум што тој доаѓа на нашата сцена. Знаете, вие самиот Чинго, кога неговата проза е фактички бран што носи све. Тој со еден поглед, значи со перото, ви го отвора целиот настав. Дека подоцна ги детализира ликовите и така натам. Него големината на Чинго исто така е во поврзаноста со својот народ. Чинго целиот свој живот твори и живе за својот народ. Тој самиот во едно интервју за новинари во тогашното време кај каже, значи да се биде поврзан со живата вистина на својот народ за секој писател е неизмерно богатство. Живко Чинго е еден од најпознатите раскажувачи, романсиери и драмски автори во македонската книжевност. Неговите дела се преведени на повеќе јазици, а добитник е на голем број книжевни награди. Роден е во Белгоштина 13 август 1935 година, а починал на 11 август 1987 година. Општина Охрид во знак на почит и сеќавање на овој наш плоден писател ја организира манифестацијата Вечер на Живко Чинго, во чии рамки се пишува и конкурс за најдобар кус расказ. Секторот за внатрешни работи од Охрид презема мерки за расветлување на сторено казнено дело, предизвикување обшта опасност и пронаоѓање на сторител кој предизвикало пожарување на патничко моторно возило марка Голф со Охридски регистарски таблици. Казненото дело е извршено ноќеска околу 1 часот на улицата Климентов универзитет во Охрид. Од извршениот увид на местото на настанот, извршен повластување на јавен обвинител, е констатирано дека од предизвиканиот оган запален е задниот дел на возилото. Целосно е оштетено задното стакло, задната клупа, задното седиште, кровот и задниот лев трепкач. Пожарот е локализиран од страна на екипа од територијалната противпожарна единица од Охрид. Од полицискиот билтен уште 2 информации за кражби. Тешка кражба извршена во црквата Свети Никола во Маливлај, а расветлена е тешка кражба на улицата Дејан Војвода во Охрид.
Во периодот од 20 часот на 29 март годинава до 9 часот на 30 март, непознат сторител извршил тешка кражба во црквата Свети Никола, Струшкото село Мали Влај. Сторителот без видливи оштетувања влегов внатре и одзел 4 икони. Се преземаат мерки за пронаоѓање на сторителот и за целосно расчистување на случајот. СВР Охрид поднесе кривична пријава против 22-годишниот охриѓанец С.И. поради постоење основи на сомнение за сторено кривично дело тешка кражба. Во периодот од 26 јануари до 9 март годинава на улицата Дејан Војвода, во куќа собственост на С.М., пријавениот насилно влегол и одзел неколку велосипеди, повеќе апарати за домакинство и делот по кукнината со што се стекнал со противправна имотна корист од околу 250 000 денари. 220 работници од фабриката Лиар во технолошко-развојната зона кај Тетово изминатата ноќ биле примени во болниците во Тетово и Гостивар, откако се затруле најверојатно од храна. 220 работници од фабриката Лиар во индустријската зона во Тетово синоќа после вечерата се пожалиле на болки во стомакот и повраќање. Раководството на Тетовската клиничка болница денес информираше дека задржан на понатамошно лекување е само еден работник, чија здравствена состојба е добра. Сите останати се веќе пуштени на домашно лекување. 183 биле примени во клиничкиот центар во Тетово, 27 во општата болница во Гостивар и 10 лица во приватните амбуланти. Тоа е најважното. Сите кои правеле здравствена помош на сите ме е пружена. Тоа со нашите капацитети, со нашите човекови ресурси и сето тоа што имавме тука. Во утрински после тоа во утринските часови кога се смирие тоа, откако дознавме ова, ние формиравме координативно тело. Тоа значи дека сите здравствени установи во Тетово, клиничка болница Тетово, здравствен дом, институтот за јавно здравје, санитарна инспекција и ние случаите што беа сите ги пријавивме во центарот за јавно здравје и центарот за јавно здравје со агенција за рана и санитарна инспекција се веќе излезени на терен. Вработените од третата смена синоќа вечерале макарони со мелено месо и сос. Денеска при увидот во фабриката замени се примороци од храната. Сега треба да поминат 48 часа за да се дознае и точните резултати од анализите, односно изворот на труење. Инаку денеска, работниците од првата смена, поради увидот не ги извршуваа работните обврски. Од фабриката пак до сега не излегоа со официјални информации за целиот случај. Почитувани, што току пристигна прилогот кој што го најавивме на почетокот од дневникот, а тоа е прилогот за презентацијата на Охрид пред руските туристи. Предлагам во продолжение да го погледнеме овој прилог. Повеќе од успешна туристичката промоција на Охрид во Москва. Русите во одушевени од црквите, недопрената природа, храната, поточно од понудата која што ја има Македонија. Амбасадорот на Република Македонија во Руската Федерација, Гоце Карајованов, на промоцијата која што се одржа во Москва ги презентираше поволностите кои што владата на Република Македонија им ги дава на туроператорите и агенциите за привлекување на туристи во Македонија. Действително, мне пријатно што сегодня у нас есть возможность представить вам македонски город Охрид и его туристически возможности. Нема сумнеш дека привлекувањето на туристи од Руската Федерација за нас е еден од нашите приоритети. Активно работиме на тоа Македонија да биде препознатлива за руските туристи. Во врска со тоа, ние го укинавме визниот режим за руските државјани. Тоа го правиме веќе 4 до 5 години со ред за краткотрајни посети до 90 дена. Сакам да нагласам дека во сферата на туризмот постои огромен потенцијал за соработка меѓу Руската Федерација и Република Македонија. Македонија претежно е православна земја. Имаме околу 300 манастири и околу 1500 цркви. Некои од нив уникатни и со милениумска старост. Тоа ги потврдува можностите за верски туризам. Она кон што ние се стремиме не е продажба на масовен продукт, бидејќи во тој однос не можеме да се конкурираме со Грција, Црна Гора, Бугарија, но можеме да продаваме туристички производ кој има врска со културата, историјата, православието, со традициите на македонскиот народ. Од тука би сакал да ги повикам присутните туроператори да ги погледнат можностите за соработка кои денес ги представуваме и кои ќе бидат разгледани во одделни разговори.
Амбасадорот на Република Македонија во Москва, Кара Јованов, нагласи дека минатата година Македонија ја посетиле 9000 руски државјани кои што остварили 23500 ноќевања. Амбасадорот го нагласи и добриот имиџ на Русија во Македонија и позитивниот однос кој народот во Македонија го има кон рускиот народ. Градоначалникот пак, кој што ја предводеше делегацијата, презентираше редица на научни и историски факти за традиционалната поврзаност на Охрид и Охридската архиепископија со рускиот народ и Русија. Градоначалникот детално ги изнесе историските факти како и хронолошкиот редослед на настаните кои што ги поврзуваат овие две култури и традиции. Бакрачевски во промотивниот говор за промоцијата на Охрид говореше и за можностите за унапредување на соработката во делот на туризмот пред се религиозниот туризам. Дојдовме од древниот и светол Охрид, од како што велат македонскиот дел од рајот, за да ви донесеме порака за продолжување на взаемната почит и подготвеност за проширување на соработката, која се темели на повеќевековното пријателство. Низ вековите сме имале многу заеднички нешта кои не врзуваат, па затоа должни сме на сегашните и идните генерации да им овозможиме поблиску да ги запознаат и да ги надградуваат пријателските односи. Охрид е вековна ризница на цивилизациите, отворен музеј, но и најпознат туристички центар на Република Македонија. Градоначалникот во Москва оствари бројни билатерални средби со туристичкиот бизнис сектор во Русија, а оствари и работна средба со рускиот директор на Федералната агенција за туризам Валерий Коруфкин. Градоначалникот Бакрачевски го информираше директорот Коруфкин и за промотивните тури кои што ги организира општината и упати отворена покана до агенцијата да испрати дел од руските новинари во септември да го посетат Охрид. Пред љубителите на спортот во Охрид е уште еден богат спортски викенд. На програмата се фудбалски, ракометни и кошаркарски надпревари. Програмата започнува во сабота во 13 часот со кошаркарски надпревар. Младинската екипа на АВА Охрид во спортската сала Билјанин извори ја пречекува младинската екипа на работнички. Веднаш потоа во 17 часот не очекува уште еден кошаркарски надпревар. Сениорската екипа на АВА Охрид против Битолски Пелистер го игра последниот надпревар на домашен терен сезонава. Победа против Пелистерци ќе значи и сигурен обстанок во првата кошаркарска лига на Македонија. На првата средба одиграна во спортската сала Јасмин во Кавадарци, Охриѓани го совладаа битолскиот состав со 83:66 и во досегашниот тек од сезоната на трите официјални надпревари, охридските кошаркари се подобри со две победи наспрема еден пораз. Саботниот дел од спортската програма завршува во 19 часот со првиот надпревар на ракометарите на Охрид 2013 во плейофот. На гости во спортската арена Билјанин извори доаѓа стариот познаник Еврофарм работник против кого Охриѓани имаат два минимални порази со само еден гол разлика. Ова ќе биде шанса за охридските ракометари за реванш, а воено и на најдобар начин да ги започнат мечевите во разигрувањето за титулата во Суперлигата. И во недела не очекува уште еден ден исполнет со спортски настани. Фокусот и овој пат е ставен на ракометот. Женскиот ракометен клуб Лихните организатор на завршниот турнир во кадетска конкуренција. Предплан не се играат полуфиналните надпреварија, поплан не се финалните. Охридските ракометарки првиот надпревар го играат во 11 часот против женската кадетска екипа на Металург, а во 12 часот и 45 минути е надпреварот помеѓу Вардар и Куманово. Во 18 часот е надпреварот за третото место, додека во 19 часот и 45 минути е големото финале и битката за трофеот, во кое се надеваме дека ќе се најде охридскиот клуб. Во богатата спортска програма има место и за фудбалот. Охрид од 16 часот на стадионот Атина Бојаджи го пречекува тимот на Могила. Дуелот со последно пласираната екипа во третата фудбалска лига е одлична можност за Охриѓани да ги запишат првите бодови во пролетниот дел од сезоната, откако на претходните 4 надпревари забележа еден пораз и 3 нерешени.
дневникот на одва следува графички приказ на временската прогноза. Почитувани, на регионалната телевизија О2 го следевте првото издание на дневникот. Имајте пријатно попладне со програмата на О2 телевизија. Податоци за собственичка структура и работење на радиодифузерот. Согласно член 15 од Законот за медиуми, Трговско радиодифузно друштво регионална ТВО2 ДОЕЛ Скопје ги објавува следниве податоци. Собственик на Трговско радиодифузно друштво регионална ТВО2 Скопје е друштво за услуги ДМТ Продакшн ДОЕЛ Скопје со седиште на улица Социјалистичка Зора број 78 Скопје и учествува во основната главнина со 100% кој ги стекнал во мај 2013 година. Одговорен уредник на Трговско радиодифузно друштво регионална ТВО2 е Татјана Маленкова. Во 2016 година 100% од приходите се остварени од реклами.